Градоначалникот на Штип Благој Бочварски во пресретно одбележувањето на денот на градот 19 декември и патрон на Штип Свети Никола, синоќа ги додели наградите 19 декември и орденот Свети Никола. Највисокото одличие орденот посхумно го доби починатиот и воедно прв претседател на Независна Македонија Киро Глигоров. Во име на претседателот Глигоров, орденот го прими неговата ќерка Донка Глигорова, која се заблагодари на укажаната чест во име на целото семејство. Сакам да го честитам празникот Свети Никола на сите наши сограѓани од општина Штип. Ова е убав празник на кој што треба да се подсетиме на вредностите кои што ги негуваме и на се она што треба да се подсетиме на нашите сограѓани кои што во минатата година дале свој придонес, дале свој успеси, постигнале свој успеси во своите кариери. Пред се овде сакав со ова признание, со орденот, да покажеме дека знаеме да си ја вреднуваме историјата и затоа оваа година орденот го доделивме постхумно на нашиот прв претседател на Република Македонија, господинот Киро Глигоров. Што се однесува до признанието Свети Никола, доделено постхумно на мојот татко, од името на целото семејство Глигорови се заблагодарувам, пред се на градоначалникот Бочварски. Татко ми од секогаш и на прво место секогаш бил Штипјанец. Таа негова припадност ја има пренесено на сите нас како негови наследници. Посебно ми е драго што ова признание доаѓа во оваа година што изминува, а во која се наврши 100 години од неговото раѓање. Тоа има една уште символика плюс. Така да, една голема возбуда и голема благодарност. Оваа година Општина Штип додели 4 награди 19 декември, а нив ги добија актерките Наташа Петровек и Сања Арсовска, како и бизнисменот Трајан Ангелов и фудбалерот Бобан Николов. Голема благодарност од името на Наташа за укажаната чест од градот и се надевам дека ова ќе биде подстрек за уште поголеми успеси и напредок во кариерата. Чисто да се добие ваква награда, ова е едно признание, зашто сепак еве ние како Штипјани, јас како актерка Штипјанка и покрај тоа што творам притежно во Скопје, сепак сум признаена во својот град и секаде каде што одам сум се горда Штипјанка и на секој можен начин се го афирмирам мојот град. Ние како Квенбергер Логистик во изминатите години имаме добиено многу награди, почнувајќи награда за постигнати бизнес резултати, добиена во Париз, Франција, во Нью Йорк, Америка, на предлог на Европската бизнес асоциација. Тоа представува големо чувство и задоволство, но верувајте, кога ќе добиете награда во градот кај што создавате, творете и допринесувате, е уште поголемо задоволство и чувство. Ова е за мене едно од најголемите награди што сум добил. Многу голема благодарност до Општината Штип и до градоначалникот Благој Бочварски. Среќен сум и дава уште поголем потик ова награда, зашто не и другата година да ја добијам. Ме чека голема работа и мислам дека многу ми е мило што некој се подсети на мене и се надевам дека нема да ги разочарам и уште многу години ќе го представам градот Штип во најдобро светло. Орденот Свети Никола и наградите 19 декември беа доделени со свечена литургија во храмот Свети Никола во Штип.